и правдата да биде достижна за секого, да нема такви кои што ќе бидат повластени, ниту да има такви кои што ќе го заобиколуваат законот, ниту да правиме закони кои што ќе може така лесно да се протнуваме низ нив како што треба да се протнува, да речеме, низ глушецот се протнува низ дупките. Затоа е тука Гром, тие дупки да ги затвори, да го затвори правниот систем во кој што сите граѓани ќе знаат дека се еднакви пред уставот, пред државата, пред институциите, пред правниот поредок. Ако сакате статус кво ситуација, ако сакате државата да не ви мрдне од место, одете лево. Давајте лева поддршка. Ако сакате Тексас држава, давајте поддршка десно. Ако сакате ред и поредок, тоа е Граѓанската опција за Македонија. За тоа ние се бориме. Ние, почитувани пријатели, направивме прекрасна изборна програма. Изборна програма не со наши ветувања, туку со тоа како ние гледаме Република Македонија, како треба да изгледа после 4 години. Ставаме квантификации и ставаме мерливи параметри по што граѓаните нас ќе не оценуваат, дали ние сме успеале во тоа што сме го ветувале во овој изборен циклус и пред овие парламентарни избори. Тоа е нашата изборна програма која што топло ви ја препорачувам и со која убеден сум дека вие како граѓани ќе се гордеете, и јас сакам да ви соопштам само некои делови од нашата изборна програма. Ние од Гром, од коалицијата Гром, имаме пет приоритета. Првиот, како што реков, да изградиме силни институции со јасни политики и со средени внатрешни односи. Вториот наш приоритет е да направиме национална економија која што креира нови работни места. Трето е да направиме држава во која што ќе работат граѓаните, а не да гледаме колку се утепува власта од работа. Четврто, да направиме децентрализација на моќта во политиката, во економската и во регионална смисла, преку заедничка визија која споделуваат најголем дел од граѓаните во Република Македонија. И пето, Македонија да биде интегрирана во Европа и во евроатлантските интеграции, во НАТО и останатите глобални светски институции.